Pozdrav do gledačite na televizija Nova, direktno od Pariz. Ovde sme токму на самитот на шефови на држави и влади. Со нас во вестите на телевизија Нова е премиерот Емил Димитриев. Премиере, за кусо време сте присутен на еден прилично значаен и голем самит на шефови на држави и на влади кој што го иницира токму германската канцеларка Ангела Меркел. Знаеме дека ова е дел од берлинскиот процес за проширување кој почна пред две години во 2014 година. Има за цел регионално да ги засили и поврзае земите од Западен Балкан и нивните европерспективи. Што значи ова за Македонија? Значи, самиот факт што ова представува едно продолжение, како што кажавте, на берлинскиот процес Европска Унија, Западен Балкан, кој што во суштина го менаджираат најмоќните земји од Европската Унија, ја потврдува сериозноста на настанот, значи, намерата на Европската Унија и она што е наш интерес на Западниот Балкан, тоа е нашето членство во Европската Унија, остануваат, значи, на врвот на нашите агенди. Сите теми кои што ќе ги разговараме се од обостран интерес и така да јас сум оптимист дека после овој самит ќе договориме конкретни работи кои што значат за земјите од Западниот Балкан, меѓутоа значат и за Европската Унија во целина, бидејќи на овој процес на интеграција на Западниот Балкан во Европската Унија мора да се гледа преку две насоки, дека тоа е во интерес и на самата Европска Унија и на интерес на земјите од Западниот Балкан. Ги споменавте интересите на Македонија. Вие ја предводите македонската делегација која што присуствува тука во Париз. Со вас се и шефот на дипломатијата Никола Поповски, но и вице-премиерот за економски прашања. Да подсетиме на темите. Една од темите на кои што се зборува, три се во фокуса, тоа е миграцијата, последиците од тероризмот и, како што рековме, евроинтеграциите. Значи, овие теми буквално одговараат за разговор и на представниците од Европската Унија, меѓутоа и на нас како земји од Западниот Балкан. Значи, во делот на миграциите ние ќе го афирмираме на сето она што имаме направено до сега на планот на справување со бегалската криза, бидејќи Република Македонија овој дел апсолутно се однесуваше како кредибилен партнер на Европската Унија. Доста направивме на планот да се спречат последиците од оваа мигрантска криза и целата криза ја менажиравме соодветно добар дел, односно најголем дел на наш трошок, без некоја поголема финансиска помош од европските партнери. Сега останува да дискутираме за овие актуелни случувања во делот нели на криумчарење на мигранти, илегални применувања кои што се актуелни во делот на намерата на Европската Унија да формира своја крајбрежна стража и своје интегрирано гранично управување, што за нас како земја од Западниот Балкан е апсолутно прифатливо и ќе го поздравиме, бидејќи сметаме дека на еден систематски начин ќе се пристапи кон менажирање на ова прашање. Исто така, втората тема, темата за безбедност, е многу важна, бидејќи после настаните во Париз, Брисел, последно во Истанбул, ова прашање и текако е актуелно и дека ќе мора еден координиран и сеопфатен пристап во менаджирањето, значи радикалните структури, терористичките структури транзитираат на нашите земји и доваѓаат до Европа, така да помеѓу една квалитетна соработка помеѓу безбедносните служби преку размена на различни информации и преземање на заеднички акции, сметам дека ова би било најсоодветен начин за борба против ова зло кое што по мене ќе биде присутно во годините кои што идат. Исто така и третата тема е доста актуелна и добро е што Европската Унија од името на најмоќните земји фактички ќе прокламира една политика на Европската Унија на отворени врати. Нашите испирации повторно ќе ги реафирмираме, меѓутоа во контекст на Република Македонија, она што сметам дека е важно да се каже е дека долго очекуваните отпочнување на долго очекуваниот процес на преговори за членство во Европската Унија ќе има далекосежни позитивни резултати во Република Македонија. Сето она што го имаме како намера да го правиме на планот на реформите, ставено во контекст на преговорите за членство во Европската Унија, многу полесно можеме да го реализираме и на поквалитетен начин, а исто така и дискусиите кои што ги има во разни тела за актуелната политичка ситуација во Република Македонија, кои би биле ставени во контекст на наше зачленување во Европската Унија, јас се надевам дека би биле многу по бргу завршени тие процеси и многу на поквалитетна основа. Така да сите три теми се значени и за нас и за Европската Унија и очекувам плодни дискусии на тој план.
Јас ви благодарам за вашите ставови, за учеството во вестите на телевизија Нова во живо од Париз. Почитувани го слушнавте премиерот Емил Димитриев, тој зборуваше за очекувањата и пораките кои Македонија ќе ги испрати токму на овој самит на шефови на држави и влади, како што реков, освен македонската делегација, тука се присутни високи владини представници од земите од регионот, но и од европските земји. Го споменав, а и го видовте телевизија Нова, го забележа еврокомесарот за проширување Јоханес Хан, а овде и германската канцеларка Ангела Меркел, која, како што реков, е иницијатор на берлинскиот процес за проширување.